Гостиварската локална самоуправа нема да купува нови светилки, елка и други новогодишни реквизити. Општината одлучи парите предвидени во буџетот за празнично украсување на Гостивар да ги пренамени во хуманитарна цел за Центарот за аутизам. Установата, лоцирана во простории на поранешниот коледж, почна да се уредува годинава, со финансии кои ги обезбедува локалната власт и донации. Според најавите од првиот човек на општината, центарот ќе се стави во функција на пролет. Значи, општината одлучи оваа година поради енергетската криза, средствата кои што беа предвидени во буџетот за, да речам, за средување на градот за Нова година, да ги донираме на сметката на Центарот за аутизам. Во центарот се работи интензивно, ние планиравме декември да започнеме, меѓутоа по се изгледа ќе остане за април некаде, почеток на април, кога е денот на луѓето со посебни потреби, да биде месецот кога ќе започне со работа Центарот за аутизам. Центарот за аутизам во Гостивар ќе биде регионален и на едно место ќе ги пружа сите терапевтски услуги што им се потребни на аутистичните деца. Го носи името Блу Пазл, по здружението кое ја покрена и ја води иницијативата за негово создавање. Во рамки на установата планирано е да има посебно стручно тело, комисија, исклучиво за проценка на децата што се врши според меѓународна класификација на функционалности, да може да се одреди точно што му е потребно на детето за да напредува. Вообичаено за новогодишно китење на Гостивар од буџетот се издвојувале 1,5 милиони денари. Минатата година, општината средствата ги пренасочи за купување на 100 таблети за ученици од социјално ранливи семејства, со оглед дека наставата се следеше онлајн.